Почитувани гледачи, добро вечер. Започнуваме уште едно издание на емисијата 15 минути со на програмата на ТВ каналот ВИС. А мој гостин во оваа емисија е познатиот естраден уметник, човекот кој по широката јавност го знае по Ивона, по Евридика, по Капка среќа, по Нема живот Ангелино, по Црно вино утеха нема и уште стотици други прекрасни песни. Перо, добар ден во 15 минути со на програмата на ТВ каналот ВИС. Добар ден. Ако ги редев сите песни, ќе поминаа 15 минути. Ама треба да поразговараме на друга тема. Значи, во оваа емисија предмет на интерес не ни се песните, не ни е твојата музичка кариера, туку се она што Перо Христов е надвор од сцената, надвор од музиката. Ти имаш свој живот, своја филозофија на живењето, своји навики. Свој филм. Свој филм живееш во некој свој филм, така и како што впрочем живееме сите ние. Секој, да. Перо Христов, кој е Перо Христов надвор од сцената? Па вака мислам тука многу се малку тие 15 минути, прво ти кажам. Да, ама така се вика емисијата, треба да ги исполнеме да ти кажам ефективно. Точно кој е Перо Христов. Меѓутоа, прво, Перо Христов е еден човек, широк човек со доста концентриран човек кој сака само да гледа и да ужива во добри работи. Така. Инаку, јас како личност, нормално, освен музиката, Си семеен човек. Многу, така. да, семеен човек сум со два арслани, би рекол, два сина. Прекрасни синови, да. Супругата моја, Лилјана Христова, синовите Дарјан и Илија. И ете, додека беа мали, имаше така една сплотеност, сега ги нема, тој на свој начин, Секој на своја секој на страна. свој пат. Така. Едниот е во Америка, другиот е тука, сепак сам си живее нормално, како секој нормален човек. Така. Тука се моите, една внукичка имам. О, да, жива и здрава. И го носи името на бабата, се вика Лијана. Така. И имам внуче Така во си личи. Америка, американче би рекол, се роди во Нью Йорк од синот Дарјан. Две снаи имам убави и мислам дека тоа и ме исполнува. На убави синови си личи убави снаи, нели? Така е. Убави се. Значи, Така, добри така. се. Да се сите здрави и живи, но еден член од семејството заборави. А тоа е твоето маче. Да. Ти си љубител на домашните миленици, така? Да ти кажам, пред 25-6 години јас имав куче. Знам и тоа Шар го знам. планински овчар, кучка уствари, женско. Го чуваше во старата куќа горе, Да, така? да. На периферијата од Струмица. А тоа ми беше, тоа го купив од мојот композитор Григор Копров, и тој е кучкар како мене. И во тоа време, синот мој, не знам колку имаше години, му го подарив за еден роден ден. Ај, браво. И беше толку радосен, значи, и двајцата бевме, се викаше Алма. Алма. Со педигре, све, значи во тоа време беше женско куче, голема така? работа педигре да има кучето и апсолутно. мислам дека од фамилија се знае што е, како е. Така. И го сместивме во старата куќа и кога се преселивме во станот, одевме тамо секој ден, а јас дури во тоа време си одев на спортски надпревари со него, значи ми беше прав друга, па одевме другарка. Да, другарка. Така. И одевме така еднаш, два пати, може и три пати неделно надловен дом, така на рекреација. И после неколку време
ја паривме, се породи со 9 Машала. Кучиња, кутрење. сина и ќерки би рекол, Така. кучиња, каде што ги дадовме се на пријатели Браво. и се оставивме само едно и го крстишме Муто. Муто. Оти малку беше мутаво, знаеш. А беше многу убаво. Меѓутоа, го носев и во спортската сала повеќе пати и не знам како некој ми го украде од таму. Значи, така да и со тоа завршивме со кучињата. Да. Но После љубовта кон домашните меленици останува. После 2-3 години, случајно, пази каква коинциденција, би рекол. Случајност, така? На вратата, кај нас во станот, мачката се омачила и 2 мачиња. Шубаво. Значи, мојата сопруга ги нашла Така? пред вратата и си ги зимаме двете и ги гледавме. Браво. Меѓутоа едното падна од тераса и го снема. О, Меѓутоа велат дека мачката не умира од високо. така? Може би не умрела. Нели има 9 животи? Да, така. И, значи, од тогаш, па има, може, 5-16 години веќе, ова сега што ни е Така. маченце дома, веќе и остаре со нас, Браво. заедно. И како се вика? Нема име. Значи, Нема име? Не му ставивме име. Аха. На првите ставивме на првото и го снема. Затоа Така. не му ставивме име, Без имена. без имена. Така. И мислам дека ја имате негде на YouTube. Така, така, Ке- да. ке Да, може сум се- те гледам на некои Да, слики да. заедно со мачето. И големи љубители сме, јас и поголемиот син поготово, Така. и помалиот, меѓутоа тој нели не е тука. И А Лилјана? стана... Лилјана се и нервирали Лилјана- малку, влак на има таму, ваму. И таа прво на него сакаше, меѓутоа засега. сега се љубена во него. Така. Оти само кај неа оди кога ќе го викне. Супер. Кај јас го молам за да дојде кај мене. Така, они кои добро го познаваат Перо Христов знаат, оние помладите сигурно. Не дека Перо Христов паралелно со музиката се занимаваше со многу други нешто во животот и тоа е интересно да се каже. Од секој пат бил револуционер некако да започне нешто ново, да почне нов бизнис, да се занимава со други нешта, да го исполнува својот живот, се разбира, покрај интересот на добивање средства кои се потребни за обстанок, за живот и така натаму. Да почнеме со радиото. Перо Христов беше... Ќе почнеме пред тоа малку. Така ли? Значи, јас точно е тоа, малку сум немирен дух и да кажем дека во негде околу 89-90 година јас го отворив првиот видеоклуб во Струмица. Нели е тоа после радиото? Не, Не? не, во Се совпад начинот. во радиото почнав како соработник од 80-та година. Епа. Меѓутоа, не бев запослен. Аха, Значи, добро. Првиот видеоклуб, значи, во Тоа Струмица. веќе го знам, тоа ми беше и второто втор во прашање. Македонија. Втор во Македонија. така. Прв имаше Алек во Скопје, јас бев втор. Каде што на вистина направив една ренесанса невидена пред вратата, поготово на викендите, стоја редици луѓе да гледат филмови. Тогаш немаше сега тоа што го има техника Така, така. и YouTube и слично. Потоа отворив прв приватен фришоп преку една тоа. америчка компанија Така. на истото место. Кога Како се викаше? оф, Е, оф, ов години. години, заборавив. Добро, Името. Беше ни текне. америчко име некој. Така. И после тоа веќе се вработи во Радио Струмица и тука 11 години. 11 работев, години. значи, бидејќи јас сум дипломиран наставник по музичко воспитување и си бев наставник, да скратам, од таму општина Струмица имаше потреба од музички уредник и како поискусен мене ме викнаа и од наставник дојдов уредник во Радио Струмица. А наставник беше каде? Наставник бев во Ново село, во Велјуса, во Осмолетка Во и Гоце во Делчев?
Потоа, Ти исполнуваше ли таа наставничка работа? да кажем, ми беше исполнет цел ден. Тоа е малку и неверојатно што сега ќе го кажам. Јас са Бајле одев на настава, поручок одев во приватниот бизнис малку, а навечер свирев секоја вечер со оркестар. Јас имав оркестар свој, скоро 20 години, каде што тогаш настапувавме секој ден, односно само понеделник слободен. И хор имав прекрасен мандолински оркестар во Велјуса. Значи, негде околу 50 деца успеав да ги натерам да свират гитари, армоники, басови и така натаму. Така, а наставник кој успева да состави ваков оркестар е добар наставник, добар слухист. Па Не има... сите наставници по музичко образование знаат да направат оркестар и знаат да направат хор. Направи, дури беше заинтересиран и македонската телевизија, дојде ги сними. Така. И доскоро гледав таква снимка, мада тоа е многу одамна, тоа е 82-3 година. Меѓутоа, и плюс, значи, настапував навечер со мојот оркестар. Потоа, напуштив Радио Струмица, веќе не ми беше интересна, како музички уредник, и се занимавав со бизнис свој. Отворив дисконт за прехрана, значи, трговија. Така. Меѓутоа, значи, реков дека, ете, сум човек со немирен дух, сакам секојаш нешто ново да правам. И тоа го напуштив и практично почнав, пак се вратив упорно, односно секојдневно на музиката, на фестивалите и На настапите. на настапите и ете тоа до ден денеска. Мислам дека би рекол дека многу можам да зборувам, меѓутоа би скратил тој период каде што бев бизнисмен, бидејќи тука тоа е макотрпна работа. Заборавивме да кажеме дека јас како млад играв и кошарка. Тоа беше моето следно прашање. Сите прашања ми ги зеда. Добро. Па добро, и без тоа ме испитуваш. Така. Значи, 71 година, значи, јас почнав да играм кошарка во прва македонска лига, заедно со Димитар Пецев, Булинг, Херман. Херман Булинг. Значи, сега покојни, нормално. Така. Со Душко Костов ли беше тренер, Илија Мицев. Значи, сакам да кажам дека... Аджис Керлев покојни, Наке, Манчев. Така. Сега, значи, има многу. Така. Николов Гоце во тоа време. Германо, да. Меѓутоа, јас тука се мислев дали да продолжам со спорт, а бев доста активен. Значи, 71 година е тоа. Да, јас играв во ФОС 71. Така, значи, првата година од формирањето на кошарката. Па, скоро да, од прилика. И, меѓутоа, песната повеќе ме влечеше и, да кажем, не бев во таа прва постава, иако влегував и имав и успеси. И ете, ја напуштив таа кошарка, ама, мојот син, Дарјан Христов, почна да игра кошарка на 15-16 години. И беше голем талент. Беше голем талент, го пушти во Америка, таму учеше исто да кошарка. Се кави, да. Па се врати овде, играше во лигата, во Македонска лига. Па, нормално и јас, кога бев бизнисмен, преземав клуб, јас 7 години, значи 7 години ја водев кошарката во Струмица, прва лига, Поло Трейд. После Струмица 2005. Да, Поло Трейд по фирмата Поло. Да. И тука можам да се пофалам, мислам некој што тоа не го знае, за тие 7 години во прва лига ние бевме 4 пати учесници во Final Four на Купот на Македонија. Така. Една година бевме вице шампиони на парвенството. Значи, пола кош изгубивме разлика од работнички во финалето. Така. Значи, сакам да кажам дека и тука имаше успех. Имав успех во спортот. Така, се сеќавам и на тие убави години и на кошарката и твоето учество во неа, твоето вложување во него.
го спомнав видеоклубот, тоа беше после тебе се изнамножија, Да, но важно е дека ти беше прв, се изнамножија видеоклубови, стана никна како печурки после дожд. Јас избегав кога веќе се намножија, нормално веќе нема профит од тоа. Така. Меѓутоа, заборавам ти кажем дека и првиот дискоклуб летен јас го отвори во Струмица. Браво. Со господинот Томислав Манич, а и Зимен, односно во Дом на култура исто, првата дискотека ние отворивме. Така. Значи, Томислав Манич, Томислав Манич кој ја пее Црвени рози. За вас, мадам. Мој Добро. голем другар, значи уште и ден денес. Така, жив, здрав, добар. Жив, здрав не е многу, меѓутоа има Добро, веќе скоро но 90, жив е, добро. 90 години оди. Добро, кога сме за кај видеоклубовите, Перо Христов е еден од главните виновници зошто е затворено Кино Балкан. Не само тој, сите оние кои отворија видеоклубови, бидејќи такво беше времето, значи видеоклубовите го затворија Кино Балкан заради тоа што луѓето си гледа филмови дома. Ама и видеоклубовите па ги затворија другите веќе техники што се јавија па интернетот па. А видеоклубовите, знаете ли, почитувани гледачи, кој ги затвори ТВ каналот ВИС. Се појави ВИС, затворија видеоклубовите и тоа е тоа тркало кое се врти во животот, нештата се такви. Се надам дека нас никој нема да не затвори, постоиме успешно 30 години и дај Боже нека биде така и понатаму. Добро, радиото. Радиото е посебна приказна, таму имаше една прекрасна музичка емисија. Ајде збор два за тоа. Па сега ќе испадне дека многу Перо Христов денес се фали. Не, фалбата е регја, ама некои нешта не се премолчуваат. И сега и ово што ќе кажем малку е, ете, мојот труд, мојата амбиција. Прво, јас сум многу амбициозен човек и ден денес на тие години. Мојата емисија започна негде 82-3 година. Јас ја понудив на Радио Струмица, тогаш беше директор господинот Бранко Бјадов. Така беше. И ја прифати и имав многу добри соработници кои денес се успешни луѓе, тој Роберт Георгиев и Наско Митров. Твој и мој пријател. Така, и еден од 20-та први вработени. Јас и тој бевме први вработени во ТВ каналот ВИС. Точно. Значи, дури и имав и соработнички, Силва, што беше Мадона, што ја вика, исто така ми беше сега во Америка, ја поздравувам. Јона ми беше соработничка. Така да, ова емисија беше една од најпопуларните емисии во цела Македонија. Значи, кога зборам во цела Македонија, ќе кажеш дека ете, ние сме Радио Струмица, од кај цела Македонија. Не е точно. Во Македонија тогаш се слушаа само 3 радиостаници. Радио Скопје, Радио Битола и Радио Струмица. Јас во тоа време, иако не сум јас по таа музика, модерната музика, меѓутоа да ги иритирам младата генерација, јас си нарачував најнови светски трендови музички, диско музиката што беше во тоа време. И ги споделуваш Јас ги споделував со слушателите на Радио Струмица. Меѓутоа, Радио Струмица се слушаше, значи, до Благоевград, се слушаше до Лерин, значи, и до Драч се слушаше. И мене на емисијата ми се јавуваа слушатели од соседните земји. Од тие земји, од тие места, значи, да не речем дека од цела Македонија. И таа емисија траеше некои си многу години. Значи, а се викаше? Музички спектар. Музички спектар, така. И друго, во Радио Струмица ние правевме, јас сега се чудам, после толку години, кога и телевизиите и радијата почна да прават контактни емисии. Ние тогаш правевме контактни емисии со една стара, никаква техника. Значи, морам тука да ги спомнам големите за мене пријатели Маријан Булик и Тимо Тупаров, техничари, кои тие значи се трудеа додека јас зборам
тие можеа во тоа време да ја најдат песната. Тогаш немаше компјутери, немаше срч мрч на и да се копче и најде. готово, Не. така. Значи, ние имавме определено и плочи и касети, што тие беа толку. Но имаше само еден проблем, кога плочата ќе се стави и ќе почне да врти, во радиото не смееш да одиш, оти ќе прескокне плочата, оти беше на датски. Стара така ли кутија беше? да, Така точно, беше. таа Тоа го знам заради тоа што и јас бев соработник на Радио Струмица, правевме младински емисии и почитувани гледачи, таму падна договорот со Перо Христов за тоа е главниот виновник што јас почнав да пишувам песни за естрадата, песни за пеење. И таму падна договорот за Нема живот Ангелина. Нема живот Ангелино, Таму му ја дадов таа песна, тој отиде во Австралија и потоа се врати со готова песна, благодарение на Тоде Новачевски и така натаму. Но реков за естрадата нема да правиме муабет. Сите тие спомени, и со бизнисот, со трговијата, и со видеотеката, и со спортот, и со спортската сала, и со радиото, и како професор по музичко образование се нешта кои кога ќе седнеш и си правиш некаква ретроспектива на животот, ти дават, не знам, убави спомени. Веројатно многу се секваш на сите тие нешта, така ли? Кога би пишувал јас... Ти импонираат, се разбира, нели? Кога би пишувал, ми треба доста страници. За мојот опште живот и моите активности и, да ти кажам, право, ете, секојаш сум сакал да нешто правам, нешто ново. И еве како пример да ти кажам дека јас денес настапувам без оркестар, со лаптоп на кој ете има музика, снимени матрици во готово, каде што можам сам да одработам и работам сам на 200-300 луѓе. Значи, сепак на моите години работиш повторно, значи работам на моите, плюс јас интерпретирам разни песни од сегашните трендови. Значи, не само твоето време. Не само моето време. Не само македонска музика. Значи, се што е сега убаво за слушање, модерно и ново. Така да, мислам дека доста ти кажав. Исполнат си со многу нешта, со убави спомени. Некои од тие спомени можеби и не се убави. Знаеме за една несреќа што го снајде твојот дисконт, но се е тоа дел од животот. Сето тоа е. Меѓутоа битно е ја не велам дека ми одело секојаш виолетово, него старите велат мердевен дуина, час си горе, час си долу и така. Мислам дека имало и падови, имало и неуспеси, и големи успеси, така да... Но повторно и повторно си издигнувал... Но сепак, значи, штом на тие години, ете, уште творам, уште настапувам, мислам дека се, ти кажам... Ке биде така до 100 години, а потоа ќе му ја... Добро, мислам, ќе му ја мислиме. Тоа е клише, меѓутоа зошто да не е така? Зошто да не е така? Само здрави и живот, мислам дека на човек битно му е да почитува и да биде почитуван. Човек на твои години можеме да го замислиме како со некој си пријател шета по Струмичкиот парк, седнуваат на клупа, ги вадат бројаниците, или оди во пензионерското па игра домино, игра табла, игра зънк и така натаму. Перо Христов не е таков пензионер. Перо Христов си шета и се поздравува со моите врсници секој ден. Меѓутоа, почесто си седам и во кафичите си пием кафе. Си разговарам и мислам дека тоа е убава работа. Јас заважам за еден чашски човек кој сакам ете да излезам, да се поздравам денес со 20-30 луѓе, да си направиме муабет и за музика, и за спорт, и за еве баш деновиве и за политика, еве баш деновиве Перове си победил на Охрид, си напишал песна за синот во Америка. Не е тоа, мислам, добро се совпаѓа тоа, ама текстот е таков што нормално за секој што има чедо
во странство. Значи, Во таа песна ќе се препознаат многу родители, Многу луѓе, многу да, синови и ќерки и така Сакам да натаму. кажам дека ете Така. низ чаршијата е убаво човек Апсолутно. и би сакал уште долги години барем чаршијата да е моја. Така, супер. Перо, ти благодарам, емисијата се вика 15 минути со, бевме со тебе повеќе од 15 минути, но ни беше интересно. Ти благодарам за учеството во... Ако промашевме да се Не, платам. не, одлично, одлично. Благодарам и јас сум Ќе дојде воодушевен. ден кога повторно ќе ми бидеш Ти гост. благодарам многу и поздрав до сите гледачи на вашата телевизија, почитувана од моја страна, би рекол, и тоа најпочитувана, затоа што големи настапи сум имали и кај вас и со вас и сте правиле разни манифестации, а посебно ги поздравувам сите мои врсници што секој ден се среќавам со нив Супер. во градот и сите мои фанови слушатели што сакат мојата песна. Да сте здрави, живи и ти, и твоите врсници, и твоите фанови. Се гледаме повторно. Тоа беше Перо Христов, почитувани гледачи на програмата на ТВ Канал од Виз во емисијата 15 минути со. До следното издање на оваа емисија, довидување.